Американски дипломатски представник пристигна денеска во Тел Авив за да изврши притисок врз двете страни да ги запрат насилствата. Најмалку 150 лица загинаа во појасот Газа, но и западниот брег каде што се прелеаа судирите, додека во Израел загинаа 8 лица, меѓу кои само еден војник. 34 од загинатите во израелските воздушни напади врз Газа се деца, додека во ракетните напади на Хамас врз израелска територија животот го загубија две деца. نطالب المجتمع الدولي بلجم الاحتلال الصهيوني عن هذه الممارسات التصفوية بحق أبناء شعبنا ونقول للمجتمع الدولي إذا لم تكن هذه هي المجزرة الأولى بحق العوائل الفلسطينية فلتكن الأخيرة وفق القانون الدولي وانتصارا للمواثيق الدولية التي لا زالت حتى اليوم إسرائيل لا تأبى بها. Пристигнувањето на Хади Амр како американски представник кој ќе учествува во преговорите меѓу Израел, палестинците и представниците на Обединетите нации не беше дочекано со голем ентузијазам од страна на оние кои се надеваа дека Вашингтон поактивно ќе се вклучи во напорите за прекин на огнот, особено по засилувањето на судирите кои започнаа во понеделникот. He will bring to bear his decades of experience, and in particular, he will urge on my behalf and on behalf of President Biden a de-escalation of violence. Разочарувањето кај палестинците е уште поочигледно. Тие веднаш го обвинија Вашингтон за одолговлекување, посочувајќи на одложувањето на состаноците на Советот за безбедност на Обединетите нации и сметаат дека испраќањето на американски државен службеник од четврти ешалон нема да ги натера израелците да послушаат. Но од друга страна, американскиот председател Џо Бајден нема голем избор. 4 месеци по стапувањето на функцијата, неговиот тим за надворешни работи се уште не е комплетиран. За амбасадорското место во Израел се уште нема ниту номинирани кандидати, па испраќањето на Амр повеќе наликува на приморана одлука, колку да се покаже дека Вашингтон се обидува да направи нешто. Сепак, израелските воздушни напади и палестинското гранатирање не престануваат. Извори од Израелското министерство за одбрана не ја исклучуваат ниту можноста од копнена инвазија, иако посочуваат дека таква одлука се уште нема. Хамас עשה שגיאה חמורה שהוא החליט לראות על מדינת ישראל וצהל יצא להתקפה שבמהלכה אנחנו פועלים על בסיס תוכניות שהכנו מראש ויש לפנינו עוד מספר שלבים שמוכנים. Ситуацијата може дополнително да ескалира затоа што денеска палестинците ја одбележуваат Ал-Накба, катастрофата, односно присилното иселување на стотици илјади палестинци од своите домови, кое започна по прогласувањето на независноста на Израел во 1948 година.